Бранот новитети на електрични возила од Кина не стивнува, што туку представените спортско-корисни возила NIO EC7 и ES8 ќе се нудат само во Кина, каде што испораките треба да започнат во мај. Сепак амбициите се многу поголеми од задоволување на домашниот пазар, па затоа компанијата будно ги следи пазарот во Европа, за да не го пропушти вистинското време за влез во арената. Познато е дека на нишан им се вкупно 25 пазари. Новите NIO ES8 и NIO EC7 треба да импресионираат со вештачка интелигенција, многу сензори и особено со перформансите. Значајна новост е што NIO воведе можност за ултрабрзо полнење од 500 киловати. Потребни се само 20 минути за полнење на батеријата од 100 киловат часови од 10% на 80%. Дали овие два модели ќе се придружат на веќе во Европа пристигнатите три модели уште не е дефинирано, но знаејќи ја агресивната експанзионистичка политика на овој производител, не треба да не зачуди годинава NIO да има во понуда пет модели на стариот континент.